бидејќи често пати се поставува прашањето колку се инвестира во Прилеп, еве јас денеска подиректно ќе одговорам, значи имаме обезбедено 1 200 000 евра во делот на локални патишта и улици. Сите сте сведоци дека во моментот се работи на патот од Лагово до Мариово, некаде околу 8 километри. Интензивно привршува изградбата на патот од Волково до Свети Никола манастирот, некаде околу 5 километри обезбедени средства од владата. Се заврши патот до Вештачкото езеро и таму се работи дополнително на еден извонреден проект за рекреација кој што ќе служи на прилепчани. Значи, имаме силна динамика во делот на енергетиката, некаде околу 1 100 000 евра се обезбедени, се работи на реконструкција на трафостаницата во Прилеп, така да и тој проект оди со одлично, со силна динамика, ќе се прави патот, исто дополнително регионалниот пат во овој период од Чепигово до Кадино село, се заврши патот, регионалниот пат од Битола до Прилеп преку Тополчани, комплетно е завршен. Исто така гледате дека се работи интензивно на лучката кај Тирс, каде што исто така голем дел на средства се инвестираат, повеќе милиони евра. Пуштен е патот до Битола, значи тој дел кој што требаше да биде саниран, од тој дел, значи овој месец дена се вози веќе по тој пат.